Расте процентот на откупот и продажба на земјоделски производи, истакна министерот за земјоделие Цветан Трипуновски на денешната панел дискусија „Раст на економијата, економска сигурност на граѓаните“. Последниот четвртото тримесечие, во делот на откуп и продажба на земјоделски производи, откупот тежел негде околу 12,5 милијарди денари, што е за 15% повеќе во споредба со 24-та година, и со таков тренд на раст имаме и во другите квартали, што значи дека нашето производство по квантитет расне. За Трипуновски, ланската 2025 година и покрај неповолните климатски услови била успешна. Ако ја земеме целата година како во целина, ќе видиме дека не само откупот и продажбата, него и извозот на земјоделските производи, споредбено 25-та со 24-та, имаме раст од некаде околу 5,5%, што е навистина показател дека нашето производство се движи во еден позитивен тренд, односно да го зголемуваме производството на храна.